Денеска бевте сведоци на подпишувањето на колективниот договор помеѓу Министерството за внатрешни работи и репрезентативниот синдикат, Македонскиот полициски синдикат. Колективниот договор на Министерството за внатрешни работи од 2015 година, кој што меѓу другите прашања ги регулираат правата на работниците, посебно прашањето за работа на работниците со непрекинат престој во одредени издвоени објекти на Министерството за внатрешни работи подолго 24 часа. И согласно постојното решение, работењето е организирано така што работното време е во трајање од најмалку 12 часа, редовна работа и 12 часа одмор на работникот во објектот, а за секои 24 часа непрекинат престој му следува еден слободен ден. Ваква регулатива предизвика големо незадоволство кај работниците кои работат во овие објекти, кои што се обраќаа кај мене како министер, се обраќа и до синдикатите, се обраќа до непосредно предпоставените старешини. Стигна голем број на реакции и барања да се направат корекции. И со цел да излеземе во пресвет на ова барање, направивме анализа на постојното решение и барањата на работниците. По извршените анализи утврдивме дека решение за надминување на проблемите во насока на гарантирањето на работниците на правото на дневен и неделен одмор и вкупното работно време кое што е утврдено со закон е ова решение кое што го имаме. Согласно наведеното, направивме прераспределба на работното време, исто така согласно закон за работни односи. Утврдените решенија се содржани во спогодбата за изменување и дополнување на колективниот договор на МВР, која подпишавме денеска. И според новото решение работата е организирана така што работното време е во трајање од 12 часа редовна работа и 12 часа платен одмор на работникот во објектот, а за секои 24 часа непрекинат престој му следува 3 слободни денови. Ова решение беше доставено и на мислење до Министерството за труд и социјална политика, се со цел да во тој дел на регулирање на правата на работен однос биде согласно прописите, од каде што имаме добиено позитивно мислење и токму заради тоа денеска го направивме ова подпишување на спогодбата. Се надевам дека ќе имаме и подобра клима во работењето во издвоените објекти, ќе овозможиме поголема мотивираност на работниците, а со самото тоа и поголема безбедност за Република Македонија. Денешниот чин можеби најтранспарентно укажува на фактот дека Македонскиот полициски синдикат функционира и во услови на длабока политичка криза и сервисира барањата и потребите на своето членство. Како што кажа и министерот, решението кое што беше со последниот колективен договор, а се однесува на колегите од издвоените, така наречените издвоени објекти, предизвика незадоволство кај нашите колеги и ние исто така како нивни репрезентанти ги повикавме да понудат решение кое што мислат дека е најсоодветно за нивното работење, бидејќи сметаме дека тие се најкомпетентните и оние кои за кои што најмногу се однесува ова решение. По извршената анализа заедно со нив, самите дадоа предлог решение, кој што го преточивме во предлог за измени и дополнување на колективниот договор, го доставивме до Министерството и ево денеска сме сведоци на тој чин, односно на чинот на измени и дополнување на колективниот договор. Решението е позитивно и поволно за нашите колеги кои што работат во овие објекти, далеко од идеалното, бидејќи најидеално решение според синдикатот, а и според нив самите, е да создадеме услови тие колеги да го работат работното време како сите други, односно да си работат 8 часа, а потоа да си одат дома. Меѓутоа, постојните географски услови, климатски и местоположбата на објектите моментно не го дозволува тоа. Во едни блиски времења се надеваме дека ќе го возможиме тоа. Благодарам. Правиме некој прашање?